Денешната пресконференција е посветена на секторот енергетика и гасификацијата на единствените две општини во Македонија кои што се целосно гасифицирани. Вие знаете дека развојот на секторот енергетика беше запоставен од страна на владата и пред ребалансот на буџетот, а сега по ребалансот тој е целосно стопиран. И оние малку средства што беа предвидени за гасификација на Република Македонија се преполовени. Во последните 6 години Македонија потроши над 1 милијарда долари за увоз на скапа електрична енергија. За разлика од тоа, во последните 10 години Македонија, пред 10 години Македонија не трошеше ниту 1 евро за увоз на скапа електрична енергија. Со тоа слободно можеме да кажеме дека по ребалансот на буџетот Македонија станува целосен зависник од увоз на скапа електрична енергија. Ние наместо да градиме нови енергетски капацитети, само купуваме скапа струја. Граѓаните тоа го чувствуваат на своја кожа. Сметките за електрична енергија за домаќинствата во Република Македонија се пораснати повеќе од двојно во последните 6 години. Големите индустриски капацитети повеќе од тројно имаат повисоки сметки во последните 6 години и сето тоа заедно ја влошува сериозно енергетската слика на Република Македонија. Денеска со нас е господинот Зоран Заев, градоначалникот на Струмица, која што е една од двете единствени општини во Република Македонија која што е целосно гасифицирана, и тоа со сопствени сили, без никаква помош од владата. Со тоа градоначалниците на Струмица и Куманово успеа на своите сограѓани да им овозможат подобри услови за живот и подобри услови за стопанисување.